Малолетничка од Штип тешко повредена откако била удрена со возило. На 13. мај во 19 часот и 10 минути во секторот за внатрешни работи Штип било пријавено дека на улицата Брегалничка во Штип патничко возило Кија со штипски регистерски ознаки, управувано од 63 годишниот МН од Штип, удрило во малолетен пешак од Штип. Во несреќата со тешки телесни повреди се здобила малолетничката, констатирани во клиничка болница Штип. Извршен бил увид од увидна екипа од секторот за внатрешни работи Штип.